Добре дојдовте на онлайн тестирањето на веб решенија за образование на минете за воспитувачи, наставници и родители. Ова онлайн тестирање е спроведено од страна на SmartUp, Лаборатор за социјални иновации, во соработка со УНИЦЕФ, Министерството за труд и социјална политика, Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образованието и е поддржано од страна на владата на Велика Британија и локално од страна на амбасадата на Велика Британија во Република Северна Македонија. Идејата на ова тестирање е да се проверат различни функционалности кои што продукти и веб страниците кои што ги изработивме ги нудат и токму да се пробаат од вас крајните корисници на истите веб страници. Тестирањето ќе биде отворено до 12.4.2019 година, односно до петок, и тестирањето по веб страна одзема 15 минути. На располагање ги имате 4 веб страници прикажани овде и сите потребни информации за тоа како да пристапите до веб страниците може да го добиете по пат на следното упатство. Доколку кликнете на започни, веб страницата ќе ве однесе кон Loop 11, која што е латката која што е потребно да имате превземено со цел да може да да управувате со тестирањето. А латката се наоѓа во горниот десен агол овде и се сигнува како екстензија од страна на Google Chrome, што ви е прикажано во пријашникот за користење на првата страница. Значи, кога ќе отидете на Loop 11 User Test, само треба да кликнете на Add to Chrome и да дозволите Add Extension и Next со цел да се инсталира. Кога ќе дојдете на оваа веб страница, првиот пат при вчитувањето ќе ви се појави овој екран каде кликнувате Next. Потоа самото тестирање ќе ве праша дали би сакале да вашиот екран, односно подлогата на која тестирате, да се снима или не, при што може да дозволите или да одбиете. Значи ова е опционално. Потоа ќе ви се појави почетниот екран каде кликнувате на копчето Begin и подоцна самата веб страница ќе ви однесе на процесот на тестирање. Ќе почекате еден момент каде што ќе ви се појави првата задача. Значи, Loop 11 е софтвер каде што излегуваат вакви прозорчиња, каде што самиот софтвер ви дава одредена алатка, т.е. одредена задача која што треба да ја завршите. При започнување на задачата кликнувате на копчето Start Task, при што самата задача секогаш се минимизира во левиот долен агол. На кликнување на копчето на Show, повторно ќе ви се појави прозорчето каде што може да изберете Hide или Abandon Task. Копчето Exit Study значи дека ќе ја напуштите студијата, што искрено не го препорачуваме со цел да нели може да се заврши целиот процес на тестирање. Во случајот, мојата задача е да се логирам на страната на карактерка, при што имејлот е овој и лозинката е оваа. Отидам на Hide. И сега јас ја завршив мојата задача, при што кликнувам на копчето Task Completed. Подоцна ме вели дека имам 2 минути за разгледување, пошто системот автоматски ќе ме пренесе. Повторно кликнувам Start и ви следам инструкциите на софтверот се до завршување на студијата. Ова е се, ви благодариме за користењето и нема да ви го покажем остатокот од тестот, со цел да може вие сами на најверодостоен начин да може да ги исполните критериумите за тестирање. Ви благодарим на дадено време и уште.